Итната медицинска помош со полни раце работа. За време на пеколниот викенд со температури близу 40 степени. Интервенции имало на јавни места и во домовите на граѓаните. Најчести последици биле пат на крвниот притисок и колабирање поради недоволно внесување на течности и лесна храна. Летото и жешките денови се пред нас, па докторите апелира да се внимава на високите температури, за да не се дојде до несакани последици, кои посебно се однесуваат на луѓе над 60 години, деца, бремени жени, хронично болни, лица со прекумерна тежина и граѓани кои примаат специфични терапии. Високите температури секако дека ги зголемија исто интервенциите во однос на колапси, 2 до 3 колапси во смена на јавно место, како резултат најчесто на пат на крвниот притисок. Предпоставка е дека недоволниот внес на течности си го прави своето, излегуваат пациентите од дома недоручкувани, така да се случува и да падне и шеќерот, со тоа настанува препотување, а со тоа автоматски и пат на крвниот притисок. Секако не се исклучени и пациенти кои што имаат висок крвен притисок, кои што мора да ја земаат нивната редовна терапија пред да излезат од дома, и една општа препорака за да можеме и ние да стигнеме, односно да немаме работа како што најчесто посакуваме за доброто на нашите граѓани, да се придржуваат на општите препораки кои што се дадени од Министерството за здравство при топлотни бранови. На телефоните 194 и 112 постојано се јавуваат и граѓани кои што бараат совет во однос на хронични болни за варијабилни крвни притисоци, во однос на акутно настанати влошени состојби. Меѓутоа голем број од интервенциите се на отворено место, како што реков, најчесто за сообраќајни незгоди, кои што за жал некогаш завршуваат и трагично. За разлика од викендот, денеска полесно се дише, велат граѓаните, но сепак ги почитуваат апелите на лекарите, без потреба не излегуваат надвор од 11 до 17 часот, а викендот го поминале во своите домови под клима уреди. Како го поминавте жешкиот викенд? Па многу тешко да ви кажа, ние стари луѓе. Многу со притисоци вариват и така, ама денеска малце посвежува. Немам клима на први спрат у руските, климатизирано е природно. Не беше толку топло, супер беше. На никој не му годи. Не има луѓе што сакаат, што се земурничаат и па им одговара. Ова е многу нагло затоплување. Епте нагло дојде. Времево некако полуде што се вика. Институтот за јавно здравје изготви акцијски план со што наместо на 41 на 37 степени ќе се вклучи црвениот аларм, штом 2 дена поред ќе се надмине температурата. Државата ќе може да прогласи кризна состојба. Воедно планот содржи мерки и препораки како граѓаните да се заштитат од високите температури. Во планот кој е променет по 14 години, опишане како прецизно и навремено да профункционира системот на најава на топлински бранови, кои мерки и активности за заштита да се спроведат, кои институции се одговорни за тоа, детален план за мониторинг и евалуација, како и протоколи за постапување во болниците, училиштата и други.